пуштена самата најава на утринската програма Деница најавив дека денеска е 21 март, светскиот ден на поезијата. Токму повод за денешниот гостен е токму поезијата и одбележувањето на еден малку неконвенционален начин на настрана од училишните рамки. Мој денешен соговорник е магистер Билјана Рахманова-Тасева, директор на Основното училиште Гоце Делчев. Поводот за денешното гостување, токму денешниот настан, кој го организирате во соработка со Националното установо на Универзитетска библиотека Свети Климент Охридски Битола, се тргате настрана од училиштето и го насловивте «Природата се бути». Интересно, што ќе се случува? Да, токму така. Денес ние кажавме дека ќе биде ден за паметење во нашето училиште. Имаме повеќе активности кои што сакаме да ги презентираме. Денес го одбележуваме денот на пролетта. Денес славиме за поезијата, бидејќи е светски ден на поезијата. И денес славиме за екологијата. Сето тоа некако го концепиравме на три делови. Значи, во училиштето ќе имаме една манифестација, природна приредба, која што ја подготвија наставниците од одделенска настава со учениците. Потоа, значи, имаме многу изработки од отпаден материјал и кажуваме дека отпадот може да се рециклира и направи интересни изработки учениците. Пак имаме едно дефиле по широк сокак. И третиот настан е во Универзитетската библиотека Свети Климент Охридски, каде што ќе го славиме убавиот збор, ќе славиме за поезијата, бидејќи денешниот ден токму е така одреден од УНЕСКО со нивна одлука. И ние рековме малку настрана да се трнеме од рамките на училиштето, ете да излеземе, значи, надвор од училиште и да направиме една интересна заедничка соработка со Универзитетската библиотека во Битола. Нашите ученици, значи, заедно со наставничката нивна Емилија Парчкова, која што е раководител на секцијата литературната, значи имат подготвено многу убави содржини. Она што твореле, сега ќе сакаме да го презентираме. Тоа ќе биде прекрасно, верувам. Ние ќе го проследиме како телевизија настанот во 12 часот во библиотеката. Кога станува збор за екологијата, подосна ќе се навратиме на пишаниот збор, како учествувам, кои активности ги преземате? Не само верувам денеска 21 март, току, нели, има и веќе и програма која што е од Министерство за образование. Што се случува на тема екологија кај вас? Да, значи, многу работиме, навистина и на овај дел, а тоа го потврдува и она што ова учебна година, значи, училиштето во Гоце Делчев од Битола стана и екоучилиште, влезе во светската мрежа ФИ, таа е мрежа на училишта кои се грижат за заштита на животната средина. И тука имаме безброј активности. Значи, на екосамитот во декември месец 2015 година во Охрид ни беше доделено и зеленото знаме и можеме навистина да се пофалиме со тој статус. На две години, значи, тоа знаме се обновува и веќе третиот пат станува во наша собственост тоа знаме. Што значи, значи, екологијата? Се грижиме навистина од најмали нозе децата да ги научиме тие да знаат да заштитат животната средина. Имаме многу активности, вклучени се сите ученици од прво до деветто одделение и работат во секој ден предмет ја пронаоѓаат екологијата. Значи, ете, денешниот настан ке сакаме да презентираме она што е изработено од отпаден материјал. Тука ги учиме дека отпадот не е само отпад, туку тој може да се рециклира и може да се реупотреби. Направи интересни изработки од пластика, шишина и така натаму и се облекува учениците. Таа ќе продефилираат низ нашиот широк сокак. Потоа, значи, се грижат за учениците да им се средени, да им се чисти. Се грижат за одржување на училишниот двор. Значи, сите денови ги славиме оние што се на планетата Земја, ете денот на екологијата. Не само таквите денови кои што се предодредени за тоа, туку секој ден нас ние, да речам, ден кој што го посветуваме на екологијата и заемно учиме. И децата често пати знаат да кажат што е тоа добро и што треба да практикуваме за да се ја зачуваме нашата животна средина чиста и безбедна. Мора да се напомене тоа дека Основното училиште Гоце Делчев, Битола, секако,
одигра голема улога и важна улога во креирањето на научната и просветната свест тука во регионот, со оглед на тоа дека е едно од најстарите училишта во Битола. И сега, бидејќи вие наодамна стапивте на оваа функција како директор на ово основно училиште, предходно бевте во основното училиште Стив Наумов, дали се чувствува некаква промена? Значи, промена, чувствуваме сите, сигурно, и за мене е нова средина, а и за вработените е нова средина, исто и за учениците, меѓутоа се надевам позитивно чувството е обосрано и се гледаат на вистина резултати за краток период. Значи, работата задолжителната и наставата дополнителна, додатна си се реализира, значи, согласно годишен план и програма. Наставниците, заедно со менеджментот, значи, ставивме акцент на проектниот менеджмент. Значи, работиме многу на проекти, изработивме многу апликации, со кои што навистина аплициравме и добивме грантови со кои што го подобруваме воспитно-образовниот процес. Би ги спомелена на некои проекти на кои што работиме, тоа е проектот за меѓуетничка интеграција во образованието. Во рамките на овој проект имавме една апликација испратена до USAID. Чекаме, значи, повратен одговор. Исто така, проект интересен јакнење на меѓуетничката соработка со општините. Овој проект е дел од проектот на програмата Песталоци на невладина организација од Швајцарија. И тука интересни моменти се случуваат. Значи, исто така работевме на две апликации. Вклучуваме повеќе секции. Значи, ставаме акцент на задолжителната настава, меѓутоа, значи, не изостануваме и да работим и да ставаме акцент на воннаставните активности. Па така вклучена беше биолошката секција, изработија доста убава апликација, го добивме малиот грант и се осовремени, да речем, биолошката секција со нагледни средства кои му беа потребни. Исто така, секцијата по физичко беше ангажирана, работеше на проект, аплициравме, го добивме тој мал грант и ги обновивме така топки во училиштето, имаме за одбојка, за кошарка, сега плюс дресови за учениците со кои што се надпреваруваат. Значи, тоа е придобивка, секако, за училиштето. Исто така, значи, доста апликации изработени за да ги подобриме инфраструктурните работи во училиштето. Бидејќи училиштето, кажавме, значи, со богат историјат, е старо, најстаро училиште во градот, датира од 1847 година, тоа е реконструирано, значи, некаде 90-тите години, меѓутоа повторно си бара, да речам, реконструкција на кров и на дограма. И се ги изработивме, значи, доста добра апликација. Аплициравме и до USAID за кров и дограма, исто така аплициравме и до Јапонската амбасада. Очекуваме нешто повратно, се надевам позитивно, тоа времето ќе го покажи. Да се надеваме. Оно што е интересно, читајќи во историјатот и претходно во училиште, дека во минатото имаше паралелки, повеќе на турски, на влашки јазик. Да. Моментално функционира паралелката на албански јазик. Да. Вервам дека целата настава се подржува. Да. Значи, токму тоа, Гоце Делчев го издвојува како мултиетничко училиште од останатите училишта во градот. Низ историјатот наставата се реализирала и на македонски, и на албански, и на турски, и на влашки, мало паралелки. Денес, значи, наставата се изведува на македонски јазик и неговото кирилско писмо и на албански јазик. Значи, имаме паралелки, кои што, да, албански паралелки, комплетно, значи, се предава на албански јазик. Ученици кои што следат, се 220 на албански јазик. У македонски паралелки се ученици кои што следат настава 380. Бидејќи, сепак, она обшта работа во училиштето, нели образованието, сето тоа, од поново време е се повеќе актуелна она дополнителна настава и наставата за талентирани ученици. И тоа, на некој начин, сите родители кои допрва ќе ги испраќаат нивните деца во училиште, сите ги интересира како сето тоа се одвива, со кои се способности, со кои навики, и како учителите од таа средина ќе реагираат и колку ќе бидат конструктивни кон нивните деца за војдина. Сепак, мора да се напомене тоа дека учителот е онај вајар на некој начин на светот, бидејќи го образува детето, односно ученикот. И сега, повеќе да ставим акцент на таа настава која што не е обшта, а сепак
допренесува за дополнителен успех кај учениците. Така, јас и предходно споменав дека задолжителната настава и изборната настава ја реализираме согласно план и програма за работа, но и дополнителната и додатната настава ја реализираме согласно план и програма за работење. Дополнителната настава се организира за ученици кои што имаат пропусти во содржините од задолжителните предмети. Значи, тука наставниците гледат, значи, цело време следат и му дават дополнителна помош на они ученици кои што заостануваат со градивото задолжително. А пак додатната настава е за они ученици кои што се талентирани, за они ученици кои што покажуваат посебен интерес во одредена област. И тука, значи, излегуваме и од рамките, ги реализираме во наставните активности преку секциите. Значи, доколку наставникот види дека ученикот е талентиран по природните науки и го насочваме, значи, тој во секцијата по физика, по математика, по техничко, информатика и така натака. Доколку го видиме дека тој има способности за предметот физичко образование се насочува во таа секција и така да наставниците токму се тие вајари и тие препознавачи на талентот кај детето. Значи, што е она што го носи детето во себе и уште од најмала возраст така ги насочуваме учениците. Што е она што најчесто, која секција е најактуелна? Значи, сите ни се подеднакво, да речам, и важни и актуелни, бидејќи работат и сите, ги споменав предходно, секцијата по физичко, секцијата по биологија и хемија, секцијата по информатика и техничко образование, по физика, литературната секција, рецитаторската секција. Значи, работиме во сите делови, во сите области и сметам дека сме успешни во истите. Ве прашувам поради тоа, ете, во последно, се повеќе се става акцент на техничките науки, ако се земе дека и како дел, како спаѓат сега природни науки, така, или да, како, да. Точниот природни науки. Природни науки, што од мали деца, односно учениците, се запознаваат со некои работи, па по тој пат на постапност се наоѓа на некој начин талентот. И затоа ми беше прашањето, што е, каков кадар може, ете, иако се релативно млади и мали уште учениците до 9 одделение, но каков кадар би можеле да произведете? Значи, навистина, и Министерството за образование преку овие програми сака уште од најмала возраст, значи, кај децата да ја пробудиме свеста за природните науки. Бидејќи гледаме се помалку ученици студираат на тие науки и имаме дефицит на кадри во тие науки. Например, во образование многу, значи, можеш тешко да најдеш наставник по математика, наставник по физика, наставник по биологија и истражувачи секако, па затоа акцентот некако е ставен тука, уште од најмала возраст кај децата се пробуди таа љубов, тој интерес кон природните науки. И преку програмите на Кембридж, наставничките, значи, наоѓаат начини, методи како да стигнат поблиску до учениците, да можат, значи, да вродат љубов кон овие науки. И повторно ќе се вратиме на актуелните теми. Кембридж. Да. Може да се каже една од најозборуваните теми во текот на овие, може да се каже, 2-3 години и конечно нели е доживета имплементација, сега е најавена и по другите одделенија, да. Значи од 5-то до 9-то одделение, така. Так. Значи, се изучува. Да. Претходно беа опфатени учениците од прво до трето одделение. Ова учебна година се опфатени учениците од 4-то до 6-то одделение, а наредната година, значи, ќе се заокружи сет процес за цела 9-то летка. Така да сега, значи, наставниците се обучени на почетокот од учебната година, значи, следеа обуки. Сега ете пред 2 дена, значи, имаше исто така представници од Кембридж кои што држеа обуки на советниците од Бирото за развој на образование, па тие ќе вршат десеминација на нашите наставници, значи, така цело време во континуитет се одржуваат обуки за да ги освежуваат знаењата и наставниците за да може да ги практикуваат во наставата кај учениците. Бидејќи вие почесто сте во контакт со наставниците и па и со родителите, се случи еден момент кога наставниците, а и родителите, на која се спомнува Кембридж програма за изучување на математика по овој принцип, имаше
поделени размислувања за тоа дали е добро, дали е тоа во ред или не, бидејќи сепак сега и да размислиме на тоа дека се што е ново малку наидува на скептицизам, но пополека се си легнува на брашната народски кажано. Какви се искуствата сега на наставниците и на родителите? Дали се уште... Значи, убаво кажавте, секоја промена кај народот предизвикува некој стрес, како ќе биде, шо ќе биде, значи и наставниците на почетокот, и родителите исто, децата веќе како ќе му се презентираат работите, така ќе се однесуваат. Меѓутоа, значи на почетокот беа тие реакции, кога веќе се направија наставните планови и програми, по кои што секако си работат наставниците и родителите во соработка со наставниците, значи увидува дека навистина не е ништо ново, туку сублимирано е поинаку, на поинаков начин, со поинаков пристап, а сите содржини се сепак тука. Значи, сега веќе мислам дека не постои некаков проблем за нивна имплементација. Годините понатаму ќе кажа, треба да помини така еден период, па вториот период да направиме така евалуација како тоа се допоминало. Бидејќи сега се спомена најново од Министерството за образование, интерактивно обуќе се интерактивна настава, и според ваше размислување, бидејќи поблиско сработувате со Бирото за развој на образованието, што би значило сето тоа? Значи, интерактивната настава е задолжителна, можам да речам, во училиште, да биде таа и со закон предодредена, како што е и употребата на иката во наставата, 30% наставникот мора да има испланирано во наставниот план и програма иката. Значи, тоа е нешто што навистина треба да постои и го има во училиштата. Конкретно можам да кажам сега за училиштето Гоце Делчев, кога наставниците реализираат наставата, реализираат интерактивно. Тоа можам да го потврдам јас, бидејќи како директор во моите ингеренции, значи посета на часови вршам и сега овој месец при посетата на часовите, тоа се забележува дека наставниците користат интерактивната настава, користат современи методи и ја користат иката во наставата, значи која што е задолжителна. И кога веќе превршуваме со разговорот, испоменавме дека образованието и самиот наставен процес кај децата е еден комплексен процес, каде што се вклучени многу ликови, не само наставниците, туку и родителите. Каква е сработката со родителите? Дали креират или пак помалку се вклучени во тој процес? Многу ставаме акцент, значи, на сработката со родителите. Имаме еден заеднички проект на Бирото за развој на образование, Министерството за образование и сите училишта. Заедничка грижа за напредок на учениците. Тој го имплементираме и во рамките на тој проект, значи, имаме безброј активности со родителите. Кај нас може да се пофалам дека Советот на родители убаво функционира и помага во работењето на училиштето и поединечно во секоја една паралелка, а и на ниво на училиште. Многу активности. Значи, и секој месец гледаме да ги презентираме истите. Се случуваат вакви денови отворени во училиштето секој месец. Бидејќи работиме, значи сакаме да видат и родителите и јавноста. Секој месец имаме вакви манифестации за нова година, новогодишни приеми и саеми. За тука ни се присутни, значи родителите задолжително и се вклучени, и се вклучени. Потоа за 8 март, 8 мартовски приредби имавме отворен ден во училиштето. Денес сете го одбележуваме денот на пролета, повторно ни се присутни родителите. И така да, значи, ги вклучуваме во животот и работата на училиштето, бидејќи тој триаголник мора да постои. Наставник, училиште, родител, ученик, значи, мора да функционира и само така би имало успех во една институција. И да напоменеме дека тие се најважните компоненти за развој на целокупна личност. Точно. Јас ви благодарам многу за вашето гостување во Дринската програма. Во наредна прилика имаме доста за што би разговарале, затоа што, како што кажав, ова е комплексен процес, вклучува многу ликови улоги и многу работа. И нормално дека секогаш не може да се предвидат сите предизвици, но сепак убаво е да се почувствуваат. Јас ви благодарам многу. Ви благодарам и вас на поканата. Почитувани, ние одиме понатаму со Тренската програма.